Почитувани новинари, почитувани медиуми. ВМРО-ДПМНЕ продолжува со погубната стратегија на кочење и блокирање на законите што се од интерес на граѓаните. Потврдата за тоа се поднесувањето на стотици и илјадници амандмани на еден закон и незакажувањето на продолженијата на комисиските седници. Пратениците на ВМРО-ДПМНЕ оневозможуваат законот за легализација да се донесе до распуштање на Собранието, со што свесно стопираат легализација на илјадници објекти на граѓани. Ваквите блокади на ВМРО-ДПМНЕ не се ништо друго, туку директна штета на илјадници засегнати граѓани. ВМРО-ДПМНЕ треба да им одговори на граѓаните зошто го блокира и законот за огласување ништовност и поништување на правни акти и дејствија, мерки и правни последици од постапките за лустрација, Законот за опојни дроги и психотропни субстанции, Законот за Академија на судии и јавни обвинители и Законот за јавна обвинителска служба. Деструктивните блокади на ВМРО-ДПМНЕ мора да престанат. Граѓаните се изморени од нив. Затоа, на 12 април, Христијан Мицковски и неговите пратеници од ВМРО-ДПМНЕ ќе бидат казнети за работењето против интересите на граѓаните и државата. Граѓаните ќе порачаат: режим никогаш повеќе.